За 4% пораснале цените на становите на годишно ниво, покажуваат податоците на Народната банка, а бројот на одобренија за нови згради порасна за 35%. На територијата на дел од општините кои беа под мораториум за градба се враќа машинеријата и полека почнува да заживува секторот кој беше еден од најпогодените. Во првите три месеци од годинава најскапо се продавале становите во Скопски центар, со просечна цена од 1500 евра за квадрат, а најефтини биле становите во Штип кои што во просек се купувале од на 600 евра за квадрат. Во Скопски Карпош цената за квадрат се движи од 1200 евра па нагоре, а слично со цена и на селбата Аеродром. Нешто поевтини се становите во Влај и во Ѓорче Петров со цена од речиси 900 евра за квадрат. Дека нема да има поевтинување на становите, потврдуваат и градежници за Алфа. И покрај големата понуда, градежниците не очекуваат дека ќе падне цената за метар квадратен. Вела дека иако поскапуваат градежните материјали и работната рака, сега тие се ставени во мирување. Вела дека само за две години трошоците им биле зголемени од 5 до 10%. Според Агенцијата за катастр, само во првото полугодие од годинава направени се 10107 трансакции со недвижности, вредни 378 милиони евра. Во споредба со истиот период лани, забележан е голем пораст и на бројот на купопродажби и нивната вредност. Според катастарот, по првиот квартал годинава над 5340 новоизградени станови се непродадени, а во изградба се уште 11300. Најбарани се гарсонерите и становите до 50 квадрати. Само во првите 6 месеци од годинава, преку катастарот се регистрирани околу 15500 трансакции, од кои 11263 продажба на недвижности, а останатите се однесуваат само на закупи. 50 милиони евра се вложени во станови. Во меѓувреме, поради пандемијата, граѓаните се воздржуваат од купување, а во меѓувреме цените на металите и на нафтата се зголемени, што сериозно влијаело врз пораст на трошоците, со тоа и врз растот на крајната цена на становите.